За празниците ќе одиш во Македонија, а и таму ќе бидеш сама, иако целото семејство ќе биде таму. Цела година се трудиш да заработиш, да бидеш посветена сопруга, детето да не трпи што си 8 часа на работа, а потоа доаѓа периодот во годината кога мораш да бидеш среќна. Ќе фрлиш кисела насмевка, ќе паднеш и папсаш од подготовка на руската салата и сармите, а и твојот паричник ќе страда затоа што треба на сите да им купиш подароци. Но што да правиш? Ти сепак си жена во странство. Можеш и мораш сѐ. Јас те разбирам и знам колку ти е тешко. Не мораш да бидеш супер мајка, ќерка, сопруга, тетка. Оваа година ќе биде доволно да си се подариш себе си. Сосема е во ред да застанеш, да одмориш, да ги поминеш празниците онака како што чувствуваш, без лажна маска на среќа. Ако се пронајдеш во ова, задолжително да следи ме. Ќе ти значи да имаш некој што од прва рака го разбира животот на Македонка во странство.